Општина Куманово започна со дистрибуција на решенијата за данок на имот за физички лица за 2022 година преку АД Македонска пошта, а се предвидува постапката да заврши до крајот на наредната седмица. Општината најавува дека заради задоцнетото доставување на решенијата, речиси на крајот на годината, ќе има разбирање и законскиот рок за наплата на побарувањата по основ на данок на имот за физички лица ќе го пролонгира до 15 февруари 2023 година за решенијата за данок на имот за 2022 година кои сега ги добиваат даночните обврзници. Сите даночни обврзници кои веќе го имаат платено данокот на имот за годинава, нека не ги земаат во предвид решенијата кои ќе ги добијат на домашна адреса, потенцираат од Општина Куманово. Сите даночни обврзници кои се сопственици на имот што се оданочува, корисници или плодоуживатели на имот, а кои на својата адреса нема да добијат решение за данок на имот за 2022 година до 15 декември, се повикуваат да се обратат во просториите на Општина Куманово, сектор за даноци и такси, спроти градскиот стадион во поранишната зграда на АД Козјак, канцеларија број 3 и канцеларија број 10, за да се информираат и консултираат за својата законска обврска. Општина Куманово апелира до сите граѓани и фирми совесно и одговорно да се однесуваат кон законската обврска за плаќање на данок на имот и истовремено ги повикува сите граѓани, односно сопственици на имот што се оданочува, корисници или плодоуживатели на имот, да го пријават или одјават имотот што е предмет на оданочување. Секој корисник или сопственик на имот кој се оданочува е обврзан во рок од 15 дена од моментот на стекнување на имотот, односно од добивање на употребна дозвола или впишување во Агенција за катастар на недвижности, да го пријави во Општина Куманово во секторот за даноци и такси. Доколку не го пријави, Општина Куманово ќе постапува согласно законските надлежности. Своите обврски даночните обврзници може да ги плаќаат и електронски на новата дигитална платформа за електронска наплата на сајтот enaplata.kumanovo.gov.mk, каде со снимање на матичен број на обврзник и регистрација преку имејл ги има сите обврски за сите години, освен за решенијата за 2022 година, кои исто така ќе се евидентирани за неколку дена, откако ќе бидат дистрибуирани сите решенија, а за тоа општината ќе добие потврда од АД Македонски пошти, АД Скопје.